Овој голем ден е силно врежен во меморијата на секој македонец и отука представува со единен аманет на секој еден од нас. Затоа ги повикувам и денеска. Бомор да помане и се да сама. Најпосле да се вразумат и да го израдуват македонскиот народ со едно домашно единство, со кое што ќе ги дефинираме виталните национални интереси во кои што никој нема да чепка, без оглед кој победува на избори. А за сето останато, кој каква земеделска, здравствена, културна, спортска политика ќе води, за тоа слободно нека се расправаат. Нека ни е честито, овој голем ден, нека е векови, денот на македонската револуционерна борба, како што е вечна и Македонија. На 23 октомври, основачите на Македонската револуционерна организација најдоа храброст да почнат борба против робството. Денес ние мора исто така да водиме борба. Да водиме борба за македонското име, за македонскиот идентитет, за македонскиот јазик, за македонската држава. Ние мора да бидеме достојни на нашите предходници со дела и со действија, а не со празни зборови. Тоа е кое можеме да се посакаме и да посакаме на секи истински патриот македонец да биде спремен за борба. Борба по секоја цена и со сите средства за зачување на Македонија. Ни е честит денов и празников во овие тешки моменти за македонската нација. Јас посакувам на македонскиот народ да се врати назад кон традиционалните вредности на историското ВМРО и тие вредности да ни бидат инспирација, а денеска заедно да се сплотиме и да ги гледаме првенствено националните интереси на македонците и на македонската држава и да не дозволиме ситни партиски интереси да се случи најлошото, а тоа е да загубиме држава. Значи се надевам дека духот на овие луѓе ќе ни инспирира и понатаму и дека ќе се покажеме како достојни наследници на нивните дел. Честит празникот на сите македонци каде и да се. И до година посплотени, поединствени, неразединети. Чест ми е што оваа година во друштво, односно во дел и состав на луѓе, господа, кои едноставно го движат делот од македонското национално чувство и во пракса, да и преку независно судиката, полицијата, односно да регалите кои се вработили во полицијска судиката, односно се во Министерството за внатрешни работи, а се и членови на независно судиката на полицијата, да го честитам овој државен и национален празник, со желба да се она што се случува во минатото биде и основа за едноставно да не води во иднината, да оваа држава се застива на постулатите на давна 1893 на основите на ВМРО од минатото.